Далтон Кнехт, огромен поздрав. Го покануваме на подкастот да дојде. Еве, еве, Евробаскет квалификации, Украина, Израел. А, да, и нашиот. А, нашите... Дианџело Расел, извини, сакав да кажам за Дианџело Расел. А, ја мислев за нашата репрезентација. За нашата ќе кажам, да. Ќе спомнеме, меѓутоа за Дианџело Расел сакав да речам дека ќе играл за Литванија сега. Еве ги. Не дека им треба Дианџело, пошто онака он е дрвце, така да се изразам покултурно, ама така. Тој мене на почетокот добар играч беше, бе. На почетокот. Во сезона, да, после плейофс кога ќе дојдат. Дианџело Расел. Кога ќе дојдат плейофс. А што се случи со Ендрю Вигинс? Не, тој уствари за Голден Стейт играше. За Голден Стейт, не, не знам. Помешав, нема врска. За кој мислеше друг? Вигинс не играл никад за Ендрю Вигинс, ама го помешав дека у Голден Стейт, дека жолто со жолто за тоа. Аха, жолто со, да, па едни жолто за жолто. Голден Стейт се виолетови, други се плави. Па добро, ама и Лейкерс имаат жолто. Да. Иначе, еве, добро, Бостон победиле, Голден Стейт победиле. Пластична екипа освоија. Филаделфија. Еве. Поздрав до, како се викаше другарот? А, поздрав до Коста. Не бе, не, добро и до Коста, ама не мислев на Коста, на другиот другар. Бостон. Не е битно е. Бостон. На Нова година што дојде. Како се викаше? За Бостон? Да. Што најбил? Да. А, аха. На тој другар. Да, поздрав до него. Да. Иначе не знам зашо, треба да се префрлам на 4G или нешто зафркаваат резултативе. Добро, не е важно. Ама Филаделфија изненадувачки исто победиле. Филаделфија, што имаат више тони лоша серија. Од толку загубени утакмици еднашка. Добро, четири пати сега. А види, не е зачудувачки што губат. Джоел Ембид колку време рекоа дека ќе го нема? Да, ма нешто збореа за Ембид дека сам он си прави некои проблеми, дека не ќе да присуствува на тренинзи, не ќе да се соработува со играчите, како на пензија да е пуштен. Како од Клиперс, Кавај Ленард. Кавај Ленард, да. Ама добро, ама добро, Кавај не се понаша барем. Тераат. Кавај е друга ситуација, ама се понаша како да е Кавај, а не Да. у ситуација. Сега, добро, окей, јас разбирам повреди и се тоа, да, ама Иначе сакав да ти кажам за Далас. Далас победија конечно. Браво, конечно. Сам конечно, имаат, мислам, три победи по ред. Лош почеток, дали би рекол лош почеток дека лош почеток. За мене лош почеток, ја очекував да бидат топ 4. Очекував јас да бидат топ 2, море. Да, топ 2 очекував, бидејќи Е, па минатата година до фајнал стигна. Ај, види, сега ќе кажам Томсон. Не толку Томсон, туку целата екипа споена, Дончич, ој, Кавај, па ја. И Дремонд Грин, кој? Вигинс? Не бе. Кој? Овој бе, брат. Чекај, за Далас ми збориш? Да, а, за Кајри, Кајри, Кајри. Кајри. Кајри Ирвинг. Ја почнав од Голден Стейт да ги кажам. Дончич, Ирвинг, Томсон, да. Графорд е добар под кош. Добро, јас друг кој не ги гледам. Кој беше таму сега? Не ги гледам ја, ама од ова што пратам, пошто касно навечер играат сега. Кој ќе гледа у 3 сат па по? Добро, ја ги гледам репризите, не можам ни јас. Не, не можам да гледам репризи затоа што плюс време ми е од сабајле да одземам или после вечерта. Едино ако играат некогаш у 11, 12, преку сила у 1:30 знаат многу често да играат, кога играат у 1:30, можам да погледам така прво полувреме, нешто така, па да си легнам. Добро. Ама сакав да кажам, ме изненади, пошто Дончич, Ирвинг, Томсон, добро, Томсон се врати од повреда, ама тоа помина веќе. Што им засмета оваа сезона, мислам, стартната сезона? Дали дека дојде Томсон, па нешто менуваат многу стратегија, не сваќам. Ама, докажано е, премногу звезди у еден тим не е добро. Па не е звезда Томсон. Томсон е звезда. Беше звезда. Беше звезда и уште му е тоа у него. Во ред, да, ама и сепак си вика, ајбе, кој сте вие? Абе, добро, види, тоа исто кога да кажеш дека Уестбрук е звезда, што реално не е. Не, не е звезда. Се има влошено дефинитивно. И сега како рол плеер, ако го ставиш да игра, нели? Да. Рол плеер е, стартна позиција е, ама дали е звезда, тешко. Види, Вестбрук беше добар само во Оклахома, искрено. Да, него многу му одеше во Оклахома. После како беше, после дојде тоа кога Дурант? Отиде во, да, Дурант, не, Дурант беше со него цело време. Да, е па со Дурант. Него Дурант си отиде, Дурант си отиде тоа, за да, така беше, дали да. беше за Голден Стейт За Голден Стейт, да. Да, он остана само Оклахома и толку. И после тоа отиде во Хјустон. Он отиде во Хјустон, да. Со Харден, со Харден се влоши односите и он како играч исто се влоши. И толку, после Е, па тоа Харден дојде во Лейкерс, па во Лейкерс многу катастрофална Харден грешка. беше Од наша страна, од страната на Лейкерс катастрофален трейд. Изгубивме многу добри играчи. И јас уште од тогаш знаев. Мислам, не тогаш, тој период послабо гледав НБА, ама кога видов трейдот Вестбрук, викам, леле, викам, готово ова, и стварно, еве. Ама Харден беше главен играч во Хјустон. И сега ти му носиш на него Харден, Расел Вестбрук му го носиш. Харден е играч И нормално дека ќе има секаде сака да биде Харден играч. И Харден е играч кој што јас како тренер, ако се гледам, би го ставил Харден со послаби играчи, со role player, со bench warmers. Ме разбираш, значи некои играчи кои што, еве, со Карусо ќе го ставам, со Далтон Кнехт, со некои што се Харден е добар за екипа како Пистонс. Добар е во екипа каде што нема други звезди. Па тоа затоа што ќе се конфликти се додека играат и сега кој ќе шутира, дали Харден, дали овој. Ај, нема ти ја подам. Па ќе се скараат, па ова, па она и Па истото беше, еве, малце, Да. сега шалтаме, ама таква е епизодата сега, што да правиме.